Случајот Рекет е круцијален тест за земјата и правниот систем и затоа не смеат да се толерираат никакви странични влијанија. Ова е пораката која испрати шефот на државата Стево Пендаровски на третата пленарна сесија на Националната конвенција за Европска унија што се одржа во Законодавниот дом, осврнувајќи се на актуелните судски случаи, но и подвлекувајќи паралела со они од минатото, изрази загриженост бидејќи како што рече, од осамостојувањето на државата до денес има многу малку пресуди за случаи за висока корупција и изречени соодветни санкции. Во очекување земјава конечно да добие датум за отпочнување на преговорите со Европската унија, Пендаровски посочи дека расветлувањето на коруптивните судски процеси треба да се направи заради самите нас, а не само заради Европа. Оваа афера е круцијален тест за системот на правната држава и затоа треба да се реши темелно до крај. Притоа не заради Европа, туку пред се заради нас. Не смееме да толерираме евентуални странични влијанија од било која страна и да доаѓаат. Имаме многу малку пресудени случаи за висока корупција и изречени соодветни санкции, а сите знаеме дека такви злоупотреби имало многу. Републичкиот јавен обвинител пак Љубомир Јовески на конвенцијата посочи дека нема никакви странични влијанија и рече дека постапката за расветлување на аферата Рекет оди сеопфатно и со обезбедување на релевантни докази. Постапката за расветлување на аферата наречена Рекет оди сеопфатно без странични влијанија со обезбедување на релевантни докази против инволвираните во кривично-правните действија. Конфискацијата на приходи стекнати од криминал е мерка за реално предупредување дека криминалот не се исплатува. Таа е силен правен инструмент во борбата против криминалот и корупцијата и ги погодува сторителите на кривични дела. На целосно расветлување на Рекет, но и останатите случаи во кои има корупција, до сега неколку пати повикаа и дипломатските представници во земјава. Сепак, она што предизвика реакции во јавноста деновиве беше и пуштањето во домашен притвор на еден од осомничените во предметот, Зоки Кичец, на кој судот пред три дена, прифаќајќи го барањето на адвокатите, му ја одреди оваа мерка. На Јанева и Боки 13 им беше дозволено да направат увид во доказите.